Ne volimo ispadat glupe plavuše. Međutim, ono što morate vi muškarci naučiti večeras je da mi ćemo tu glupu plavušu izvući iz nas kad god to nama treba u životu. Kad god. Ako ste recimo jučer u firmi fotokopirali 500 dokumenata, glupača ne zna upalit kopirku, zna. Zna, samo joj se nije dalo. Ja to najčešće radim petkom ili subotom navečer kad idem van i onda moram tankat benzin, a ne da mi se da mi prsti smrde po benzinu, onda to radim na benzinskoj najčešće. Znaš, parkiram se tamo, gledam ove unutra, izlazim van iz auta, kao, joj. Tu su neki pištolji. I onda uzmem onaj pištolj i kao, to se tu po šajbi šprica. To se po šajbi. I onda ovaj kao, ne, ne, gospodična, ja ću. Пред 15 години некој да ми речеше, ја ќе му се смеев у лице. Знаете тоа што си кажувавме? Си кажувавме, ќути, нека поскапо е све, овде бар патлиџани и крастајци, бар салата ќе праиме до миле волје. Бар салата ќе можеме у неограничени количини да јадеме. Така сме си збореле, можете да се сетите дека и вие така сте кажувале. Барем патлиџаните, краставиците, тоа бостано тука е ефтино, о, цело тоа. Рај. Излезе дека стана луксузна роба. Грам кокаин со релативно добра чистота, најскупа, најлуксузна роба у Скопје, втори краставиците, по него патлиџаните. Трите најлуксузни. Ќе почнат под рука да ни дилаат патлиџани по улици, бе, луѓе, ако не ги фатите за врат говедава, алчни. На улици ќе почнат да ни дилаат патлиџани и крастајци. Дечко, дечко, имам една зелена крива дугачка. 200 грама. За 1 евро ти ја давам. Шо викаш, шо? Имам патлиџан. Малку мириса на патлиџан. Кило, 150 денара ти го давам. Тапкароши ќе почнат да, ти, ако ни даваат па тапкароши, тоа, значи, Можат поевтино да ти дават само ако е крадена роба. Дукар да ти е шитка помала цена, иначе тапкароши обично за поголема цена даваат. Цената на карти, ове тапкароши секогаш била повисока. Ама тоа кога нема, кога има побарувачка. Ама сега никој не бара патлиџани и крастајци. Луѓево почнаа да јадат деривати на патлиџани. Повеќево, ќе се сложите. Кечап макаат со кромит или салца со кромит, нешто што може да го купи поевтино, колку да осети патлиџан у уста како изгледа. Страшна работа. За тоа никој не збори. Еве, пратам на филм, еден, двајца нешто ќе спомнат, абе, патлиџаниве оти, толку. Нема тука коментари. Говеда, вамо, шо народ сме ние, трт, не, ама за мајмунче Мики, Пар да кажа какви подароци му крале. Да видевме има ли смисла кражбава или нема смисла кражба. А без, па, на крајот на криштата, викам, па и зашто да не му крадат, бе? Ние не сме роднини. Ние мајмуниве има, сме слични, да, ама од некој заеднички предок, викал Дарвин. Не дека потекнуваме од мајмун, него мајмуните и луѓето потекнуваат од некој заеднички предок, што науката не утврдила кој е, како бил. Али дека јадеме банани, јадеме и овие, и ние банани, и кикирики. У, најбоље оние у Лушпа што се сега 200 и кусур денара. Порано беа 50 денара. Цела кеса, сега у пичку матерно. Пута четири, пута пет цените на све. На некој сигурно ова му изгледа смешно, моје обраќање. без везе, некако излитено, офуцано му изгледа. Шта, пособено на овие што, еве го сега еден, не ќем да политизирам, сега еден. Кога беше? Не сега, вчера. Вчера. Нема проблем тој. Нема врска, политичар, ама не кажувам од која партија, да не искочи сега политизирам намерно. Две кеси бате патлиџани, ждрак, ждрак. У корпата која беше пуна, оние големине корпи на туркање, пуна беше до горе. Цирка 8 до 10 илјади тука имаше продукти. Ова на таков, ова видео му изгледа офуцано, излитено, смешно, глупо, без везе, зошо, чуму. Ама на оние што знаат за што зборам, не им изгледа баш нешто ни смешно, ни многу пријатно за слушање. Пази, збориме за патлиџани и краставици. А кај е она што ни се заканува поради војната во Персискиот залив и тоа дека нафтата може да скока секој ден по 10 долара барел плюс и сето тоа како ќе се одрази на вака здивеани цени, на здивеани цени што беа пред војната да почне во Персискиот залив? И сега уште на вака здивеани цени уште да расте. Ја ви реков, ја ви реков. Да видам само дали на 10 евра кило краставици или 10 евра кило патлиџани, тогаш ќе ви текне да речете: „Еј, чекај, што е ово, како? Што? А? Кои се бе овие шо? А?“ А, чекам да видам. Јеботе Бог, да не зборам за други работи. Да не зборам шо има фамилии шо месо веќе еднаш у месецот јадат. Да не зборам од колку други работи еден куп фамилии ги им направија рестрикција или целосно ги укина у смисла на продукти за храна, за појма немам. Некои животни удобства, вамо, тамо, деца, идење на тренинзи, курсеви, вамо, тамо, колку фамилии направија рестрикција на тие работи. Знам дека многу, многу од вас ме гледате. И дека ме гледаат и тие што треба да ме гледаат. Барем за оваа тема. И дека треба да направат навистина да треснат со раката на маса. Ова вака веќе не иде. Не иде. Ова е веќе ненормално. Ненормално. А да не зборам за какво лајна од продукти продаваат. Знае, сите знаеме сега патлиџаните какво лајно е тоа, што нема вкус. Или краставицине. Никакви. Тоа е да не збориме за квалитетот, што јадеме. Кај се другите работи? Кај се другите работи? Здрава исхрана? Веган да станеш? Па тоа, брате, ќе си јебеш матер. Поскапо е да бидеш веган него да си месождер. Ти зрнана се поскупи од јунешко месо, бе. Зрна да земеш да колваш цел месец или шо јадат таму, алги, малги, лишаи, куротресини, поскупи се од јунешко кило. Од она, како се вика тоа месоно, од анус. Од ангус, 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 не анус, ангус, ангус, ангус се вика. Крастајца криво у анус да ви влезе. Тоа уште поскапо. Веган. Па овие што се другиве типови на исхрани, овие. Тоа е Боже пази. Боже пази. Пичко матер, колку беше поедноставно, понормално да се живее пред 40 години. Кој не беше проблем да купиш, појма немам, месо,